Септември е месец во кој со спроведување на стотици локални настани во европските земји по четврти пат ќе биде одбележан Денот на европската соработка. Кампањата, која е координирана од Европската комисија во соработка со Комитетот на регионите и Европскиот парламент, а која има за цел на пошироката јавност да ги претстави постигнувањата на соработка помеѓу европските држави и региони, во рамки на одбележувањето на овој ден, годинава предвидува активности кои ќе се реализираат во градот Ќустендил во сабота на 12 септември од 13:30 до 16 часот и 15 минути. Настан кој ќе се одржи пред влезот на Драмскиот театар под наслов „Заедничките граници не прават поблиски“. На овој настан учесниците од Бугарија, Република Македонија и Србија ќе ја презентираат културата и традициите на трите држави преку презентација на традиционални народни танци и модна ревија. За прв пат во одбележувањето на Европскиот ден на соработката се вклучени и учесници од Делчево, кои заедно со своите врсници од Ќустендил и Сурдулица ќе имаат за цел да создадат заедничка уметничка творба која ќе ја отелотворува европската соработка. Покрај тоа, претставниците од Делчево, инаку членови на Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев, во рамки на настанот ќе имаат и 10-минутна програма. А овој пат ние ќе ја претставиме Македонија преку пијанечкиот крај, а сите заедно се организиравме и имаме презентација на нашата општина, а се со цел во иднина, значи, да се прошири оваа соработка и понатаму. Мислам дека и овој пат Делчево, Културно-уметничко друштво Гоце Делчев од Делчево, во право светло ќе се претстави, ќе ја претстави општината Делчево и ќе ја претстави државата Република Македонија. Инаку, настанот е организиран од управувачкиот орган на програмите за прекогранична соработка од инструментот за предпристапна помош Бугарија Македонија и Бугарија Србија, Министерството за регионален развој и јавни работи, а во соработка со Министерството за локална самоуправа на Република Македонија.